За протестот во УЈП и за актуелните политички прашања, гостин во вестите на Канал 5 е директорката на УЈП и заменик председателка на СДСМ Сања Лукаревска. Со неа ќе разговара Јана Јосифовска во живо. Јана, добар ден и повелете со разговорот. Добар ден, Борче. Како што спомена и ти за сите актуелни теми, разговараме со Сања Лукаревска, заменик председател на СДСМ и директорка на УЈП. Па ќе преминам веднаш на разговорот. Лукаревска, ви благодарам што сте дел од вестите на Канал 5. Благодарам и на вас. А ќе почнеме со она актуелна тема од денеска. Вработените на УЈП излегоа на предупредувачки протест пред Министерството за финанси. Бараат по високи плати. Исто така ја велат дека има проблем со тој колективен договор, па еве вие сте на чело на УЈП. Што мислите за нивните барања? Дали евентуално доколку не се исполнат нивните фактички најави, тие најави и генерален штрајк, како тоа сето ќе се одрази врз функционирањето на Управата за јавни приходи? Па секако дека ќе се одрази на функционирањето како една од клучните институции која што е Управата за јавни приходи, меѓутоа морам да напоменам дека правото на протест и правото на штрајк е уставно загарантирано право на секој вработен за да може да си го оствари своето право и секако дека сметам и кога бев обичен вработен во Управата за јавни приходи и сега како директор и понатаму вработените секој пат ќе имаат мојата поддршка. Меѓутоа конечната одлука не е во моји раце, но сепак аргументите дека заслужуваат да имаат повисоки плати се во мои раце. Имавме, не би сакала да бидеме разбрани погрешно, меѓутоа нашата соработка со Министерството за финанси е навистина на високо ниво. Имаме одлична соработка, одлична комуникација секојдневно. Сепак треба да очекуваме конечно подпишување на колективниот договор кој што ќе го има работодавачот со синдикатот, односно со представници на вработените што би се рекло во Управата за јавни приходи. Тие најавија дека предходно беа на протест пред своите работни места во Управата за јавни приходи. Денеска се пред Министерството за финанси. Јас сум во континуирана комуникација со нив, така да се надевам дека за брзо време би го решили и овој проблем. Добро, ќе преминам на политички прашања. Веќе една недела траат полидирската средба помеѓу премиерот Ковачевски и лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Мицкоски. Некако траат надмудрувањата, да ги наречам, помеѓу вашата партија и ВМРО-ДПМНЕ околу ставните измени. Дали може би сте имале некои контакти од тогаш? Дали евентуално е можно да продолжи диалогот? Меѓу партиски, еве денеска има информации дека премиерот е подготвен да го отстапи премиерското столче на Мицкоски, дуи да се откажат од идејата прв премиер Албанец. Најпрво, сакам да кажам дека е многу добро што се одржа таа лидерска средба и што после долг период ете започнате некаков, може така да кажам, диалог. Бидејќи сметам дека најдобро е да градиме култура на компромис, култура на преговарање, на разговарање, наместо постојано да се прерипуваме, како што би се рекло, со изјави, а тоа го гледаме секојдневно. Нашата подадена рака не значи дека ние се бориме само за себе како политичка партија, туку ние се бориме за една европска иднина и на државата, и на граѓаните. Пред европската иднина и пред Европската унија ќе покажеме само дека заедно можеме да успееме во овој процес. Би требало понатака да продолжи процесот на разговор, на преговарање. Ние имаме направено наша работна група за преговори, тоа го побарав мисто да го направи и ВМРО-ДПМНЕ, како што и самите кажаа, тие се за уставните измени и овој пратенички мандат, дека ја имата, го има тој мандат да го спроведе целиот овој процес. Така да гледаме изјави кои што може би прават дополнителни чекори за да улесна целата таа работа и заедно да видиме да ја споделиме одговорноста во овој процес. Добро, но Мицкоски и ВМРО на ДПМН е велат дека сега се прави една дополнителна какафонија, може би погрешно толкување на тоа дека тие се за уставни измени, велат дека особено пратениците на опозицијата дека под бугарски диктат не прифаќаат. Воедно исто така и Мицкоски вчера повика, ве повика и како СДСМ и како власт да одговорите дали би прифатиле некој од двата предлози кои што тој предходно ги понуди, што е за вас прифатливо од понуденото од негова страна? Ние ги искажавме нашите ставови, искажавме и тоа дека треба да се отвори уставот. Подадовме рака, премиерот Ковачевски кажа дека 5 од 10 министерски позиции ќе ги дадеме на ВМРО-ДПМНЕ за да учествуваат во овој цел процес, за да си оствариме нашата стратешка цел. Пак ја напоменам, нашиот став
е консистентен, постојано е ист. Ние постојано зборуваме дека нашата стратешка цел е Европската унија. Од друга страна гледаме дека имаме разнолики ставови за најразличните теми од целиот овој процес. Со условување едноставно не може да постигнеме ништо, бидејќи ние всушност кон Европската унија не треба да одиме преку границите, туку треба да одиме буквално преку диалог, преку компромис, преку преговарање. Затоа пак ќе напоменам, подадовме рака, ги отворивме картите, што би се рекло, разговаравме, понудивме неколку можности и сметам дека сега тоа треба да продолжи во наредниот период, затоа што знам дека прогресивните сили, кои што сакаат добро на државата, како што гледаме и други политички субјекти во нашиот плурализам, мислам дека ќе не одведат точно кон тој пат. Ниједна друга опција во моментов, освен разговор, за да на крај бидеме и сите победници, а пред се и државата и граѓаните, не доаѓа во предвид. Да, и за крај би ве прашала, но што доколку диалогот и разговорите со ВМРО ДПМН не бидат успешни, а биде заглавен, да кажам, процесот со уставните измени, каков е вашиот план, дали има план Б, дали може би ќе се оди на предвремени избори? Најпрвин треба да ги адресираме кои се нашите домашни задачи кои што треба да ги направиме. Ја слушнавме денеска и изјавата на брифингот со новинарите на премиерот Ковачевски, тој дури го отстапува и своето премиерско место само за да успее овој процес. Тоа се навраќаме назад и се потврдува фактот дека политичките рейтинзи во моментот не треба да ни се буквално на пиедестал. Напротив, треба да функционираме за да успееме да го избуткаме целиот овој процес. Дека избори ќе има, ќе има. Дали ќе бидат во редовниот термин или доколку се согласиме заедно со сите политички структури во државата, како што пак ја напоменам, нели, меѓутоа, ако не успееме на овој европски пат, ако се вратиме повторно назад, не знам кој би победил тогаш на тие парламентарни избори. Лукарска, би благодарам што бевте гостин во Вести. Благодарам и на вас. Така, Борче, ги слушнавме ставовите за актуелните политички прашања од заменик председателот на СДСМ и директорката на УЈП околу протестот на вработените. Тоа се од тука.